Денес се одвиваат градажните работи во Основното училиште Добре Јовановски за поврзување со главната котлара на училиштето, односно парното грејње, со оваа нова прекрасна спортска сала која беше изградена, што значи спортската сала во иднина ќе добие уште подобри услови за спортување, не само на децата кои учат во ова училиште, туку и сите спортисти и ентузијасти кои ја користат оваа сала, посебно во зимски услови кога ќе има грејне и ќе биде подобро за спортување. Исто така, со средства од локалната самоуправа се обезбеди и набавка на монитор, на кој што ќе можат да се следат резултатите од различни спортски натпревари. Тоа е првиот монитор поставен во спортска сала, кој што е безжичен монитор на ниво на Македонија, и со овој проект поврзување на салата со парно грејне со училиштето и мониторот, оваа сала ги добива сите атрибути за одвивање на било каков спортски натпревар. Вредноста изнесува 1 200 000 денари, средства обезбедени од буџетот на локалната самоуправа. На наше големо задоволство и чест, а и обврска да имаме ваква спортска сала е тоа што локалната самоуправа во октомври месец ја предаде на користење на Основното училиште Добре Јовановски. Моментално, бидејќи претходната година немавме парно во спортската сала, моментално се градежните работи, се одвиваат градежните работи за котларата која што ќе се поврзи со спортската сала, со што би се подобрил квалитетот на наставата, а секако и учениците ќе имаат пријатно катче за да ги изведуваат часовите по физичко и здравствено образование, а секако и наставниците веќе достојно можат да си ја вршат својата работа. Спортскиот семафор е првиот безжичен семафор воопшто поставен во Македонија, а во тек од август месец се и промена во другото училиште кое што ни е даено на служење на нашето училиште, Центарот за воена обука Лазо Филиповски Лавски, ќе имаме промена на дограма, испуштање на тавани, преградување на влезната врата, а секако ќе биде направена и дел од фасадата на Центарот за воена обука. Значи, досега не беше. Е, ова е од сонце, од топло, се лади и се.